Јас реков дека нема да има редуцирање на часовите, намалување на часовите. Тука, нели, ја искористуваме и анализата, извештајот на ОЕЦД и УНИЦЕФ, каде што велат дека нашите деца, нашите ученици до 14 години имаат над 900 часови помалку или една година и пол помалку од нивните врсници од земјите на ОЕЦД. Имајќи предвид резултатите од меѓународните тестирања, каде сме во непријатна положба, би рекол, што треба да одлучуваме? Имајќи ги предвид овие кредибилни извештаи, кредибилни анализи, затоа и сме го направиле. Да направиме еден целосен скрининг. Каде сме? За да добиеме адекватен третман и да се подобри националниот образовен систем. Затоа во овој драфт закон не е предвидено намалување на бројот на часовите, не е предвидено намалување на бројот на наставни денови. Но исто така е предвидено дека веќе саботите нема да се обработуваат. Бидејќи тоа до сега резултира како непродуктивно.